Вклучувањето на експерти од струката, како и соработката со институција од областа на економијата, финансиите и менеджментот, е значаен дел од наставно-научниот процес на економскиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Оваа определба се потврди и во периодот зад нас, во кој голем број на реномирани имиња од областа на економијата и финансиите гостуваа како предавачи, а во случајов по предметот макроекономија. Студентите имаа можност да слушнат предавања од директорот на Светска банка за Македонија, господин Горан Тимич, како и од вице-гувернерката на Народна банка на Република Македонија Анета Бежовска. Економскиот факултет во изминатиот период со својата проактивна улога од страна на целиот колектив професори кои го сочинуваат економскиот факултет ги отвори широко вратите кон реалната економија, кон индустријата и кон останатите институции во земјата, се со цел да ги подобри истражувачките капацитети на самите кадри во насока на проширување на можностите самите кадри да можат своите истражувања да ги практикуваат во реалните состојби во националната економија, многу повеќе да има возможат на студентите да ги прошират своите теоретски хоризонти кои практично ќе им помогнат во полесно наоѓање на работа или евентуално отворање на собствен бизнис после завршувањето на факултетот, што практично е една од мисиите не само на економскиот факултет, туку и на универзитетот Гоце Делчев во целина. Во рамките на предметот микроекономија на економскиот факултет во Штип гостин беше директорот на канцеларијата на Светска банка во Скопје господинот Горан Тиник и главниот економист на во канцеларијата на Светска банка во Скопје господинот Бојан Шимбов, кој практично им презентира на студентите одредени искуства како да отпочнат собствен бизнис, тоест во суштина им презентира, им дадо информации за одредени политики кои Светска банка ги имплементираше во Република Македонија, практично беа во насока на подобрување на амбиентот и на климата во Република Македонија, посебно насочена кон младите луѓе како тие да полесно да најдат работа и како да отворат собствен бизнис. Исто така во рамките на клиринчката настава која што ние ја практикуваме во изминатиот период, во рамките на предметот макроекономија на економскиот факултет во Штип гостин беше вице-гувернерот на Народната банка на Република Македонија Анита Бежовска, директорот на центарот за макроекономски истражувања при Народната банка на Република Македонија Ана Митреска, кој практично на студентите им ги деловија моментите од прва рака, да речем, како институциите, како креаторите на политиките ги спознаваат потребите и како тие ги креираат самите политики, како таквите политики имаат импликации во реалната економија. Тие се многу корисни информации за нашите студенти, бидејќи на тој начин тие осознаваат нови димензии кои што едноставно понатаму во текот на развојот на нивната професионална кариера ќе имаат големо значење. Соработката со финансиските институции и сродните високообразовни институции се реализираше и преку организација на заеднички курс со Народна банка на Република Македонија и Јауме Универзитетот. Минатиот период практично економскиот факултет, тоест катедрата за економија, организираше еден прилично многу силен курс кој се однесуваше на макроекономско моделирање и примена на макроекономски модели за предвидување на економски состојби. Тој практично курс беше организиран од страна, како што потенцирав, од страна на економскиот факултет од катедрата економија со силна подршка на деканот професор доктор Трајко Мицевски, кој беше сушност одражен во Народната банка на Република Македонија, беше директно подржан од Универзитетот Јауме во Шпанија и од познатиот реномиран институт за економски истражување од Чешка ЦЕРГЕ. Тој во рамките на тој курс учество зема професори од не само од економскиот факултет, туку професори и од останатите факултети кои се поврзани со овој правец, нов правец на макроекономско истражување, и практично многу други колеги од другите универзитети од Република Македонија, од Министерството за финансии. Секако овие курсови се многу важни за нашиот факултет, за подобрување на истражувачкиот капацитет на кадрите кои практично после ќе бидат преточени во подобри предавања до студентите, и се разбира овие истражувања, овие можности ќе им дадат дополнителен мотив на самите студенти активно во текот на самото студирање да се вклучат во таквите истражувања, да стекнат драгоцени искуства кои што понатаму се разбира ќе им помогнат во нивната кариера.
Кадрите од економскиот факултет се усовршуваат и преку учество на меѓународни конференции, што како пракса заедно со предавањата на реномирани експерти ќе продолжи и понатаму во интерес на пружањето на квалитетни знаења на студентите на економскиот факултет, вели Дарко Лазаров, асистент на овој факултет. Катедра економија, аз би можел да кажам за катедра економија вклучена во еден од тие проекти и во рамките на реализирањето на тој проект би сакал да потенцирам неколку важни настани кои се однесува на учество на меѓународни конференции. Именно минатата недела имав можност да учествувам на една од најсилните конференции во Источна Европа, која се одржа на Универзитетот во Регенсбург, на која учество зема еминентни професори од целиот свет. На самата конференција практично имавме можност да презентираме дел од нашите истражувања во рамките на самиот проект кои се однесуваат на квалитетот на финансиско известување и корпоративно управување како можности, како фактор за потикнување на пазарот на капитал во Република Македонија, кој што е прилично интересно поле за истражување. Еве, ние од нашиот факултет имавме можност да презентираме дел од тие резултати, имавме можност да слушнеме многу од истражувачите од светот, кои што се разбируше, еднаш ке повторам, се во насока на подобрување на квалитетот на самиот образовен процес на нашиот факултет и приближување на таквите знаења и пренесување на истите до нашите студенти. Економскиот факултет, заедно со целиот колектив, планира доста активности. Јас овде би потенцирал неколку од тие. Во рамките на самиот курс кој беше одржан во Народната банка, кој предмалку го споменав, всушност произлегува една соработка со Универзитетот Джеймс Фрст од Шпанија, на кој имав прилика да бидам дел од истиот како визитинг професор во 2014 година, и во овој момент работиме на една заедничка апликација за конкурирање за проект во рамките на програмата Horizon 2020, кој е финансиран и поддржан од страна на Европската комисија. Се надевам дека ако позитивно успееме да го добиеме тој грант, Економскиот факултет ќе има голема придобивка со можноста и студентите и професорите да присуствуваат на реномирани европски универзитети, вклучувајќи го Универзитетот од Шпанија и неколку универзитети кои се во групата заедно во проектниот тим на таа апликација која што во моментот се изработува. Исто така би сакал да упатам една покана до економската јавност и до самите студенти, дека во наредниот период, во рамките на Економскиот факултет, ќе биде организирана една трибина, која што предходно Економскиот факултет ја воспостави како практика. Ова трибина ќе се однесува на улогата на Академијата во промовирање на иновациите. Мислам дека е интересна во соглед на актуелноста на самата тема и интересот на студентите да се вклучат активно уште во времето на своето студирање во иновативни и креативни идеи кои што понатаму ќе им овозможи полесно да најдат работа, уште повеќе полесно да отпочнат собствен успешен бизнис.